67-годишниот Н.М. од Битола осуден за кривично дело полов напад врз дете кое не навршило 14 години. Утрово, помеѓу 3 и 4 часот, се самозапалил и со својот автомобил удрил во зградата на Основниот суд во Битола. Н.М. од денеска требало да започне да издржува затворска казна за кривичното дело полов напад врз дете кое го сторил во 2014 година. Пред скалите кои водат до главниот влез на зградата, каде е лоциран судот, со голема брзина од правец спротивен на режимот на движење, на таа улица влетало патничко моторно возило Ауди А4 со битолски регистарски ознаки, управувано од Н.М., 67 години, од Битола. Лицето со намера завртило на левата страна и преку високите ивичњаци на улицата се удрило со возилото во еден од столбовите и жардињерите кои се поставени пред главниот влез на судот. Во таа прилика, од силниот удар, но и поради претходно самозапалувањето на сторителот, избил пожар во внатрешноста на возилото, во кое се наоѓале две пластични туби со непозната запаллива течност, две мали боци со плин, како и една голема 25-литарска боца со плин поставена во багажникот на возилото. Предниот дел на возилото е целосно оштетен, посебно од неговата лева страна, оштетени се предните бандаши и гуми, како и делови од моторот. Од пожарот и високата температура, оштетена и опожарена е целата внатрешност на возилото. Стаматова информираше дека против лицето е поднесена и кривична пријава за предизвикување на општа опасност. Инаку, лицето со тешки телесни повреди и изгореници е примено во клиничката болница во Битола, а утрово е пренесено на клиниките во Скопје. Утрово околу 4 часот од страна на службата за итна медицинска помош во клиничката болница во Битола е донесен пациент со тешки телесни повреди, односно станува збор за изгореници на поголема површина на телото и тешки телесни повреди на главата. Пациентот веднаш е пренесен во службата за анестезија, реанимација и интензивно лекување во клиничка болница Битола, каде се преземени сите потребни дијагностички и терапевтски процедури кои се преземаат во вакви итни случаи, односно за итни пациенти. Викендот уште еден грозоморен настан ја потресе Битола, имено 49-годишната М.А. во СВР Битола пријавила дека во два наврати во куќа каде живее нејзината 12-годишна внука, нејзиниот зет за ќерка, 45-годишниот В.А., ја силувал.